Ако ја гледаме целата работа острана, врз основа и на средбите кои што ги имавме на оваа турнеја која што имавме, заклучок и факт е дека има силна поддршка Македонија се придвижи напред. Сега. Признавате ли дека има, откако е Заев, многу е подобрена меѓународната позиција на Македонија? Па јас повеќе би рекол една тешка криза низ која мина. Јас повеќе би рекол дека Заев им го кажува тоа што сакаат да го слушнат. И тоа сите го велат, но сега ги чекаат резултатите, да видат дали ќе се испорачи или не. Од друга страна, ова што се случува во Грција е исто така интересно, симптоматично, загрижувачки и треба тука да видиме како ќе се постават работите, но повторувам, не смее да се има било каков договор или решение кое што ќе ги загрози нашите национални интереси и нашите позиции. ВМРО-ДПМН е тука многу јасно. Ставот е јасен, не сме го промениле, ние сме против промена на уставот, ние сме против било какво решение кое што ќе задира во македонскиот национален идентитет, јазик и именување на народот и ние сме било кое решение да оди на референдум и ние стоиме позади ова. Географска одредница прифаќате? Па мислам дека е некоректно било што да кажам во овој момент, затоа што се водат преговори и ги водат други. Иначе лично мене ако ме прашате, јас прифаќам само Република Македонија, но тоа е мој личен став. Сега владата си ги води преговорите и одговорноста е на владата. Кои се вашите информации до кои дојдовте во Вашингтон и Брисел? Како изгледа од таа перспектива евроатлантска? Има ли оптимизам дека сме пред решавање на спорот? Бидејќи од вас, предпоставам, не идовте на отворени врати таму, меѓу другото, и за да се побара конструктивност од ваша страна како главна опозицијска партија. Првично мислам дека не идовме на отворени врати затоа што ВМРО-ДПМН е најголема партија во државата со најмногу пратеници. Коинцидира во интензитет на меѓународна активност на ВМРО-ДПМН со се она што се случува во процесот на преговорите. Коинцидира со новото раководство. Значи, председател на партијата беше избран на крајот на декември, а останати извршниот комитет под председателите и секретарот бе избран на крајот на јануари и веќе во февруари трна ова меѓународна офанзива на партијата, значи немало кога претходно. ВМРО-ДПМН е најголема партија во Македонија со најголем број пратеници освоени на изборите и сега секој сака да го чуе мислењето на ВМРО-ДПМН. Дополнително ние имаме една силна традиција во рамки на Европската народна партија, каде што имаме многу блиски и пријателски односи со многу наши партнери и тие се секогаш заинтересирани, особено кога има промена, да видат кои се новите луѓе, кои се нивните ставови, нивните политики и можам да кажам дека сите изразија едно огромно задоволство од правецот кој што го има одбрано ВМРО-ДПМН и се надеваат на успеси на партијата, особено семејството на ИПП, кој што сака да има еден премиер плюс во Европа. Да. Не ми одговоривте околу има ли оптимизам? Како се гледа на решавањето на спорот со името? Оптимизам кои се ако може така да кажам советите кои ги добивте од сестринската групација, од фамилијата ваша во Европскиот парламент? Факт е дека сега има големо внимание не само на Македонија, а целиот Западен Балкан. Стратегијата која што излезе минатата недела го говори тоа. Во однос на Македонија би можел да кажам, мој впечаток е дека има еден резервиран оптимизам. Значи сите сакаат нешто да се случи, но никој не би се кладел, да вака фудбалски се изразам, дека 100% нешто ќе се случи, затоа што има многу непознати во целиот процес, така што сите се помалце резервирани во однос на целата оваа ситуација. Дали имате впечаток од разговорите, особено во Вашингтон, дека има една решителност, изразен стратешки интерес Македонија да биде интегрирана во НАТО? Па за тоа мислам дека нема дилема и во Вашингтон и во Брисел. И дека во таа смисла сите сакаат Македонија да стане член на НАТО. Овој диалог со Грција дека на известен начин ќе мора да даде некаков резултат. И ситуација во која и Грција и Македонија ќе отстапат од. Па морам, мислам дека е претежок збор во оваа ситуација, затоа што овој проблем трае предолго и дополнително грците се крајно нерационални од создавањето на проблемот до денес. Навистина Македонија е во една крајно непријатна позиција. Дали ги има Македонија симпатиите сега? Мислам дека да.
Што е добро. Апсолутно. Да. Ние, видете, и тука сакам да сум јасен, ние ќе сме најсреќни доколку Македонија напредува. Ние не сакаме да водиме политика да ја лошо на државата, па за да ни е добро нас. Доколку ја добро на државата, ќе ни е добро и нас, и ние, сите наши контакти, еве и овие 3 дена, и кога разговаравме со двајца лидери од земји на Европска унија, Хрватска и Словенија, ние ги замоливме секаде онаму каде што можат да лобираат, да се вклучат, да се отворат вратите за Македонија. И сметаме дека тоа е начин на кој што треба да помагаме на Македонија. Што беше важно да се видите со Вучич? Па тоа е од наша сестринска партија, СНС е наша Соседна земја. Апсолутно. Дали разговаравте за руското влијание на Балканот? И можам да кажам дека имаме во план да ги посетиме и останатите соседни. Дали разговаравте за руското влијание на Балканот? Лавров ќе го посети. Па него по вас доаѓа Лавров. Не знаев за ова. Не го отвори тој ова прашање, но тука нашиот став го знаете. Ние апсолутно сметаме дека Македонија треба да стане членка на НАТО и на Европската унија. И да се разбереме тука, ние имаме сестрински партии, но не значи дека за се согласуваме. Генерално сме дел од исто семејство, имаме разлики во тоа семејство, се држиме до своите принципи, таму каде што се согласуваме одлично, каде не се обидуваме да ги објасниме нашите позиции. Така што поднос на ова прашање ставот на ВМРО да помене е многу јасен. Од владата изразуваат задоволство од конструктивноста на ВМРО да помене во процесот за решавање на проблемот со Грција и велат дека постојат канали на комуникација. Дали знаете, имате информација што се случи во Виена вчера на оваа рунда на разговори, на преговори која беше најавена како прва и изнесен фото финиш на целиот процес? Јас не знам, а имајќи предвид дека бевме заедно, сум убеден дека и претседателот на партијата не знае, затоа што никој нас не информирал ни вчера ни денес по однос на тоа што се зборувало таму, така што и да кажам, тие спекулации. Има ли најава дека наскоро ќе имате нова средба? Не, во овој момент не. Во овој момент не.